Во изминатите 24 часа се регистрирани 22 нови случаи на COVID-19, 4 од нив се во градот Велес. Во изминатото денонокие се регистрирани и 50 оздравени пациенти, но само еден случај е од нашиот град. Двете од четирите ново регистрирани лица биле хоспитализирани поради симптоми и тие припаѓаат на кластер од голема фабрика од градот Скопје. За останатите две немаат конкретен кластер, соопштија од Центарот за јавно здравје Велес. Според последната дистрибуција по градови во Велес, бројот на потврдени случаи на COVID-19 од почетокот на епидемијата е 125, а во моментот бројот на активни случаи е 53. Тивкиот убиец во нашиот град бележи со 8 смртни случаи. Моментално во Обшта болница Велес хоспитализирани се 23 пациенти, од кои 22 позитивни потврдени на COVID-19, а еден пациент е со симптоми слични на овој вирус. Министерот за здравство доктор Венко Филипче на социјалните мрежи упати благодарност на сите кои што донирале крвна плазма и воедно апелираше до сите кои што може да донираат да го сторат тоа. На тој начин може да спасите живот. Плазма може да даруваат луѓе кои што го прележале COVID-19 на Институтот за трансфузионна медицина, изјави доктор Венко Филипче.